Во Македонија постои само една академија на науки и уметности и тоа е МАНУ. Најавите за формирање на друга моноетнична се нерационални и неосновани, порача на денот на академијата нејзиниот председател Живко Попов. Вели дел од МАНУ може да бидат сите без разлика на етничка и верска припадност, доколку ги исполнуваат условите да станат академици. Во Македонија, како и во сите унитарни земји од регионот и на секаде во светот, постои само една национална академија која представува државата во Европската и во други меѓународни асоциации на академии. Потука, актуелниот притисок за формирање на моноетничка албанска академија е нерационален и неоснован. Во моменти додека се очекува одлуката на Уставниот суд околу Законот за употреба на јазиците, Попов вели дека истиот треба да претрпи промени. Тоа особено се однесува на функционирањето на правосудниот систем, работата на Министерството за внатрешни работи, армијата, потоа на здравствениот систем и други, и друго, каде со оглед на деликатноста и одговорноста на она што е предмет на работа, нужна е употребата на еден општ јазик на разбирање. Попов изрази благодарност што државниот врв решил повеќе да ангажира МАНУ во градењето на стратегијата за развој на државата до 2050 година, која најави премиерот Христијан Мицковски. По најавата на премиерот Мицковски за потребата од поголемо вклучување на МАНУ во изработка на визијата за долгорочен развој на земјата, МАНУ сега е во фаза кога во соработка со владата по-конкретно ќе ги дефинира врските на академијата во реализацијата на стратегијата и во евентуалното нејзино надополнување со развојните трендови до 2050 година. На денот на академијата беше доделено меѓународното признание Блаже Конецки на годинашниот добитник Мотоки Номачи од Јапонија.